На средината од месец мај започнуваме уште една работна недела. Вие ги следите вестите на телевизија Свет, со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас да видите што подготвивме денес. Министрите за надворешни работи на земите членки на Европската Унија денес во рамки на состанокот на Советот за надворешни работи на Унијата ќе носат заклучок и за случувањата во Република Македонија во однос на терористичкиот напад во Куманово, како и за политичката ситуација во земјава. Како што јавуваат од Брисел, денешната расправа на Советот на Европската Унија ќе биде на иницијатива на Бугарија, чиј шеф на дипломатијата Даниел Митов се очекува како точка на дневен ред да ја стави македонската ситуација, зашто Советот ќе треба да донесе заклучок. Тема на денешниот Совет на Европската Унија се воените операции на Унијата, прашања за миграција, мировниот процес на Блискиот исток, како и асоциативниот совет меѓу Брисел и Турција. Доколку не стигна да ги затворат сите теми на дискусија во рамки на предвидената агенда, можно е министрите да расправаат на утрешниот совет за општи работи на Унијата, каде всушност секогаш се одвиваат дискусиите за Македонија и останатите земји кандидати за членство во Европската Унија. Ставот што шефовите на дипломатиите на Европската Унија заедно со високата представничка за надворешна и безбедносна политика на Унијата Федерика Морегини денес ќе го донесат за Македонија, доаѓа еден ден пред утрешниот состанок на македонскиот премиер Никола Груевски и лидерот на опозицијската СДСМ Зоран Заев во Страсбург, каде во рамки на пленарната сесија на Европскиот парламент двајцата се очекува да се сретнат со еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан, а можна и средба со тројцата европратеници Иво Вајгал, Ричард Ховит и Едвард Кукан, кои посредуваат помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН веќе два месеци со цел надминување на политичката ситуација во Македонија. Доскорашниот известувач за Македонија во Европарламентот Ричард Ховит даде поддршка и за вечерашниот народен собир на ВМРО-ДПМН, кој со почеток во 20 часот ќе се одржи пред собранието на Република Македонија. Ховит вчера присуствуваше и на опозицијскиот протест организиран од СДСМ, од каде што порача дека е тука да слушне што ќе се зборува и се надева дека посредништвото од Европската Унија може да помогне во решавањето на политичката криза во државава. Вечерва пред собранието се очекува да се соберат огромен број на поддржувачи на владеачката политика и владините реформи. Собирот ќе биде мировен и ненасилен. Во повикот на ВМРО-ДПМН е за митингот се наведува дека партијата, како и секогаш досега, ќе се бори за стабилна, силна и економски развиена Македонија и нема да дозволи заради ниту еден личен или партиски интерес државата да биде втурната во правец кој ќе е на штета на секој граѓанин на Република Македонија.
Македонците кои летово ќе патуваат за Србија, Босна и Херцеговина и Црна Гора, една минута разговор со домашните ќе ги чини 17,9 денари. Спогодбата која Македонија потпиша со овие три земји ќе значи поевтини разговори во роаминг за 73%. Цената на мобилниот интернет во роаминг ќе се намали за скоро 90%. 1 мегабајт ќе чини 43 денари. Се спушта и цената на SMS пораките кон овие земји од 12,3 денари на 5,6 денари за порака. Новите цени важат од 30 јуни. Се подготвува и нов правилник со кој треба да се утврди минимумот на квалитет кој треба да го испочитуваат мобилните оператори. Пред извесно време во АЕК сообштија дека тие се незадоволни од квалитетот на мрежата кој тие им го нудат на граѓаните. Новиот правилник е на јавна расправа и ако се биде во ред, се очекува најдоцна до 1 јули да почне да се применува, а операторите кои нема да го почитуваат, АЕК Донев ќе поднесе прекршочни пријави. Во последните 6 години разговорите во мобилната телефонија поевтиниле за 67%, а цените на роаминг предвидено е да продолжат да паѓаат и во наредните 2 години. Нови промени во цените на горивата. Регулаторната комисија за енергетика денес донеса нови цени на горивата. Овој пат бензините поевтинуваат, а дизелот поскапува. Согласно одлуката, бензините од ноќеска на полноќ поевтинуваат за 1,5 денари од литар, а дизелот поскапува за 0,5 денари. Бензинот Euro Super BS95 ќе се продава за 70,50 денари за литар, а Euro Super BS98 за 72,50 денари. Новата цена на евро дизелот ќе биде 58 денари за литар, а на екстра лесното масло за домакинство 46,50 денари. За 0,705 денари поевтинува мазутот и МНХЦ и ќе се продава за 28,934 денари за килограм. Информативниот блог го завршуваме, останете со нас, следува спортот. Еве што имаме од спортот. Овчеполци се искачија едно место погоре на табелата. Стефановски се чувствував како да возам на водно. ЖРК Вардар ја купи хрватката Андреа. Почнуваме веднаш. Викендов се одигра уште еден надпревар каде Овчеполци покажаа дека се меѓу најдобрите. На гостински терен против екипата на Брегалница, про на градскиот стадион во Делчево достоинствено го одбранија својот гол, а со тоа се искачија на третото место на листата Трета македонска фудбалска лига Исток. Стрелци на головите беа Дејан Петревски, Благој Левков и Јорданчо Трендафилов. Најдобриот македонски возач Јор Стефановски иѓе убедливо триумфираше на четвртата трка од Европското првенство на Ридски патеки, возена во Португалија на патеката Рампа да Фалпера во Прага. За разлика од предходната трка во Шпанија, овој пат иѓе не дозволи ниту минимум неизвестност и сосема доминантно го освои првото место во својата група Х со неговото Мицубуши. Македонскиот ракометен првак во женска конкуренција, женскиот ракометен клуб Вардар, го доведе првото засилување за следната сезона. Се работи за хрватската ракометарка Андреа Човек, 21 годишната, досега член на Подравка, која подпишува 3 годишен договор со женскиот ракометен клуб Вардар. Во иднина таа ќе биде замена за Бегонја Фернандес, која по завршувањето на договорот заминува од клубот. Толку од спортот за крај временската прогноза. Денес имаме сончево време со мала до умерена локална облачност. Попладне ќе има локален развој на нестабилна облачност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер.
Изолирано е можно процесите да бидат поинтензивни со ретка појава на град. Максималната температура ќе биде во интервал од 25 до 31 степен. И утре во попладневните часови ќе има локална појава на пороен дожд, грмежи и засилен ветар. Во среда условите за нестабилност ќе бидат помали и се очекува во источните делови од земјата. Во четврток има преодно стабилизирање, а од петок повторно ќе биде нестабилно со дожд и грмежи. Со најавите за временската прогноза ги завршуваме денешните вести. Јас ви благодарам за вниманието. Останете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно.